Традицијата долги 40 години, некогаш позната како Илинденски турнир, а денес како Меморијал Владко Петров, се одликува со одлични организации и со фер и коректна игра на сите екипи. Така беше и годинава во текот на целиот турнир и особено на ден Илинден на големото финале. Честа да играат за победничкиот трофеј ја имаа екипите на Адрија Комерц и на Дионик од Скопје. Во присуство на многобројни посетители, играчите на обете екипи прикажаа извонредна игра, фер и коректна, со атрактивни потези на играчите од двете страни и, што е најважно, зачинета со многу голови. По неизвестното и возбудливо прво полувреме, резултатот беше исто како и на почетокот, без предност на ниту една екипа, односно со резултат 2 спрема 2. Во второто полувреме играчите на Адрија Комерц со пресинг и со брзи контри дојдоа до предност од 5 спрема 3, за да конечниот резултат гласеше 6 спрема 3 победа на Адрија Комерц. Прво, благодарност до сите што земате учество во овој турнир. Значи, 18-ти по ред. Меморијален, у чест на наш сограѓанин, загинат војник Владко Петров у војната 2001 година. Значи, аплауз, ако може да е, така. Само шампиони, знаеш, од прво коло. Од прво коло. Надеваме се, Џабе се лажате. Надеваме се дека бете задоволни од текот на натпреварите, од целата организација, со некои пропусти што ги имаме, ќе не разберете, значи, ќе се подобруваме секоја наредна година повеќе. Благодарност до екипата од Скопје, како дебитант сега што учествува за прва година, надевам се нема прв пат да и биде. Нема последен пат да и биде, извини, да. Тоа сакаше да кажам. Што се однесува до целата организација на турнирот, значи, мора да спомнеме неколку спонзори без кои турнирот не беше возможно да се организира. Тоа е A2B Cargo. Тоа е за наш сограѓанин Никола Штериов, у Америка иселен 6-7 години. Нина Ком, Општина Штип, Адрија Комерц и поединци кои беа дел од организацијата. Сега, како што е редо, да почнеме со доделување на наградите. Значи, почнуваме од најдобар стрелец. Кој е најдобар стрелец? Петар Левков. Значи, најдобар стрелец е Петар Левков од екипата на Адрија Комерц. Мој за автогол, мој за автогол. Судијата, еден голем аплауз за судијата. Да го смириме малку, да не биде толку нервозен. Второ место оваа година освои екипата на Дионик од Скопје. Го молам претставникот да дојде да си ја земе наградата. Значи, наградата е 12.000 денара и мајци. Да. И прво место, како што бете сведоци, значи, екипата на Адрија Комерц, го молам претставникот да дојде да си ја земе наградата. Наградата е 30.000 денара, пехар и по еден дрес, така, за успомен. Браво, браво, браво. Цела екипа, бе, цела екипа, сам ли освоија? Ојде на, сам ли освоија, бе? Инаку турнирот мина во одлична организација на урбаната заедница Чардаклија, потпомогната од повеќемина спонзори и донатори околу обезбедувањето на наградите и заврши со заеднички коктел на играчите од финалниот дел, како и сите останати официјални лица и судии кои беа дел од двонеделниот меморијален турнир Владко Петров.